Радмила Шекеринска од Социјалдемократскиот сојуз денес се сретна со своите сопартици и граѓаните во Делчево. Незината цел, како што рече таа, била да се утврдат насоките на дејствување на раководството на Социјалдемократскиот сојуз во Делчево во наредниот период, но и да се презентира дел од програмата. Според Социјалдемократскиот сојуз мора да се воведе ред во избирачкиот список, а нивниот предлог е воведување на единствен регистер кој ќе овозможи точен увид на тоа кој и колку луѓе живеат во Република Македонија. Денеска сум во посета на Делчево, заедно со уште некои колеги и колешки, за да разговараме со граѓаните за проблемите кои ги мачат, ама и за решенијата кои заедно ги испишавме во текот на минатата година. Овие денови најактуелна тема помеѓу сите граѓани на Република Македонија се разбира дека е хаосот кој што стана видлив, а владе веќе со години поред со избирачкиот список. Фантомски гласачи се најдени во Скопје, фантомски гласачи најдовме и во Делчево и во Берово. Нема општина во Македонија во која не ни се случи граѓаните преку ноќ да откријат дека некој со нив го дели станарското право. Ние сметаме дека овој хаос во избирачкиот список мора час поскоро да се корегира. Меѓутоа, во нашата програма вметнавме решенија кои што ќе спречат било кога ваквите работи да се случат во Македонија. Затоа во нашата програма предвидуваме единствен електронски регистар со кој целосно ќе биде јасно кои луѓе живеат во Македонија, колку се, кои се, и никој нема да може веќе да го злоупотребува нивниот избирачки глас. И не само тоа. На ваков начин ќе им овозможиме на сите граѓани полесно да дојдат до своите права, наместо да шетаат од шалтер на шалтер и од институција на институција, трошејќи го и своето време, а трошејќи ги и своите пари.